Главна идеја на проектот беше подобрување на управувањето на сите сфери и заштитени подрачја преку подобрување и проширување на мониторинг активностите, одржливо користење на природните ресурси, континуирани мониторинг на видовите и живелиштата, развој на екотуризмот, промоција на подрачјето, едукација на локалното население, подигање на јавната свест, како и градење на капацитетите на управувачкото тело. Во рамките на проектот беа предвидени конзервација и мониторинг, одржливо користење и управување на природните ресурси, управување на живеалиштата и екосистемите, одржлив развој на туризмот, комуникација, едукација, подигање на јавната свест и финансиски и административен менеджмент. Одржливоста на проектот произлегува и од воспоставениот систем за наплата. Посетители на паркот на природа Езерени, користење на мониторинг станицата и екобродот, собирање недрвени шумски плодови. Дополнителен импакт во одржливоста произвегува и од воспоставениот систем на мониторинг, кој ќе биде континуиран, управувачка структура со зајакнати капацитети ќе спроведи активности на мониторинг и ќе управува со базата на податоци. Инфраструктурата која е изградена ќе се одржува од страна на управувачките структури. Со тоа би се обезбедила целосна заштита на природните богатства, социоекономски придобивки и одржлив развој на целото подрачје.